По раките се пренесени, значи, и до оние нивоа на советите во училиштата сами ше постојат. Апсолутно е поздравена, позитивно, и се смета дека е, значи, необходна во здрав и позитивен развој на тој едукативниот, значи, аспект. Улогата на Унијата, па може би ние и некој лого ќе направиме, знаете, она како заедно сме појаки. Значи, преку вакви состаноци, ние ги изнесуваме, значи, и личните проблеми, значи, на самото училиште, секој поединечно, но и заедничките кои се примарни. Во, баш еве сега на состанокот кој е одржан, дојдовме до заклучок дека на сите нас, значи, ни е основна, прво, безбедноста на децата, здравиот живот на децата, и сите други тековни активности со кои би можеле да го подобриме животот и условите и учењето. Не само, значи, во наставната активност, туку и во вон-наставната активност. Во тек е втората седница на Советот на родители. Тука сме да му поможеме на градоначалникот и на локалната самоуправа заеднички да ги решиме проблемите што ги имаме, со наши предпоставки, сугестии, заеднички да ја сработиме работата и да направиме една нацрт програма која што се надеваме дека во потполност и во целост со заедничка соработка ќе биде реализирана во тековната школска година од 1 септември. Веќе сега имаше конкретни три предлози кои градоначалникот, значи, ги прифати, затоа што се работи за добробит на сите деца, не на едно училиште поединечно, него буквално на сите училишта во рамките на Битола и подрачните училишта во руралните среди. Се договоривме до 15 јули оваа унија на советите на родители да изготви своја програма, која што околу 30 дена, значи еден месец, ќе ја достави порано од програмата на Советот за образование. Значи, ова е практично исто така како дел од Советот за образование, кој што всушност во целина ќе ги гледа, од тој од аспект како образование во целина ќе го гледа овој проблем, а пак Унијата на Советите на родители ќе го гледат од свој аспект овој проблем. Ние ќе ги сублимираме сите, ќе ги собериме сите проблеми и сите сугестии, сите предлози на едно место и мислам дека на тој начин во изготвената програма на Советот за образование ќе ги имаме конкретизирано сите елементи кои што сакаме или ќе треба да ги реализираме. Значи, ќе се работи за 4-годишна програма, која што програм ќе си има своја годишна програма.